Денеска во посета на нашата општина е Нејзината Екселенција, амбасадорот на Кралството Велика Британија. Голема е честа за нас. Секако, разговаравме на различни теми. Една од темите беше можна соработка помеѓу амбасадата и општината со цел да работиме на полето на размена на студенти и испраќање на наши ученици на дополнителна обука и дополнителна едукација во Велика Британија. Воедно отворивме прашања од темата на соживотот, меѓуетничката толеранција, која што е итекако позитивен пример и во Куманово, и Куманово за самата држава, можноста за наоѓање на потенцијални инвеститори од Велика Британија, особено дадовме можности да се размислува на темата за развој на индустриската зона Новини и Речици и секако да се работи на полето на културата и на спортот и сите можности кои што нашата соработка ги дава. Општина Куманово има соработка со амбасадата на Велика Британија. До сега, како што знаете, благодарејќи на организацијата на Здружението на воени и полициски ветерани ЗАФРС од Куманово, беше поставено во соседната општина Старо Нагоричане, во село Пелинце, спомен плоча на една од британските мисии од Втората светска војна. И ова е само еден позитивен пример каде што историјата на Македонија и на Велика Британија се заедно, бидејќи сме биле сојузници во Втората светска војна и тој сојуз треба да продолжи, а сите ние да го надоградуваме. Ви благодарам.